Втор ден уписи на Битолскиот универзитет Свети Климент Охридски и денеска голем број идни студенти се упатија кон посакуваниот факултет во рамките на УКЛО, каде во тек е вториот ден од првиот уписен рок за академската 2016-2017 година. Голема заинтересираност има на Високата медицинска школа, каде речиси се пополна студиската програма за физиотерапевт. Имаме досега електронски пријави 116, а комплетно запишани имаме студенти, мислам запишани не, него комплетна документација доставена, 86. За разлика од другите факултети, ние имаме и квота во проектот 30-35, значи за жени со возрастна група 30, односно мажи 35, кои што одат во државна квота, значи со 200 евра партиципација. Имаме интерес, веќе општата насока е комплетно пополнета, во другите имаме уште по две-три места, така да се надевам и дека и, мислам, тука ќе бидеме добри. Во однос на студиските програми, секогаш имаме така малце поголем интерес во однос на физиотерапевтите, така да веќе државната квота на редовни студенти е скоро пополнета. Значи, досега, ова е пресек, мислам, сега во 11 часот, околу 28 имаме, ќе ни останат за кофинансирање и вонредни. Задоволителен број на пријавени студенти има и на Биотехничкиот факултет во Битола. Сепак, оттаму очекуваат поголем број апликации за време на вториот уписен рок. Гледајќи ги денес резултатите и она што го имавме и минатата година како прв уписен рок во овие денови, мислам дека се движиме во тие граници, некаде помеѓу 15 и 20 проценти од понудениот број на студенти или на места за студенти во овие два дена се исполнети, со тоа што поголем број се пријавени и електронски. Знаете, од минатата година уште им се нуди на универзитетот пријавување првен по електронски пат на студентите, па дури после тоа ги поднесуваат документите, така да тој аспект би можеле до некаде да бидеме задоволни и очекуваме дека сепак, како што го имавме она трендот во изминатите години, да имаме нешто повеќе пријавени студенти на вториот и на третиот уписен рок, на третиот помалку, меѓутоа многу повеќе и на вториот уписен рок, така да се очекуваме повторно да стигнеме до некаде бројка од исполнетост од околу 60 проценти. Сите оние студенти кои од определени причини не можеа да поднесат апликација за упис на факултет во текот на вчерашниот ден или денеска, ќе имаат уште една шанса утре, кога воедно завршува и првиот уписен рок на Битолскиот универзитет. Исто така, предвидени се уште два уписни рока, на 1 и 2 септември, како и на 14 септември.